Навистина е потребно. Наместо да се кријат оние кои во 2006 година го продадоа СМ, да излезат и да одговорат за колку точно пари го продадоа овој стратешки капацитет на државата и дали претходно било договорено покачување на струјата. Денес овде се со нас оние на кои навистина им значи и оние кои се револтирани поради високите цени на струјата обични граѓани. Уште еднаш ги повикуваме предводниците на Одаман да не се приклучат, да не дозволат да бидат изманипулирани од други страни. Ние ја имаме поддршката од граѓаните и заедно денес бараме Евана да се откаже од барањето за поскапа струја и да побара од регулаторната комисија намалување на цената на струјата. Второ, да се подобри ефикасноста на работата на Евана. И трето, оваа компанија да се откаже од повластените позиции кои на австрийските газди им ги нуди договорот за продажба на ЕСМ, направена во 2006 година од претходната влада.